Vetivme vodovodi i kanalizaciji, denes gimname vo Čardaklija, Karaorman, Balkanska, Македонка, кои што децении беа заборавени. Денес ја имаме и новата филтер станица за прифаќање на површинските води од хидросистемот Ветовица. Локалната самоуправа на чело со градоначалникот денес има над 400 проекти со кои го запечати секој даден збор за обнова и развој на нашиот град Штип. На секој чекор ќе наидете на нова улица, нов тротуар, ново игралиште, нов парк. Вети сме изградба на нова клиничка болница и од опозицијата повторно истото сценарио. Немаше седмица да не излезат на прес и да кажуваат дека од болницата нема ништо. И замислете, вчера од овој поштат Заев на Штипјани им вети дека ќе изгради клиничка болница. Зарем немаше кој од неговата прес-служба да му каже дека болницата е стигната до третата плоча? ВМРО ДПМН во сите овие години, кога на власт, посебно последните две години, докажа и дома и надвор дека овде живе достоинствен народ кој знае да каже не кога се работи против неговиот и против државниот интерес. За жал, опозицијата наместо коректив на власта се преотвори во символ на деструкција на државата. Како ВМРО ДПМН, како коалиција за подобра Македонија, бескомпромисно стоиме во одбрана на унитарноста и независноста на Република Македонија, а против воведување на двојазичноста на целата територија и федерализација на нашата држава. Почитувани Штипјани, мили комши, имам едно прашање. Кога се гради во Штип? Кога се создава во Штип? Кога Штип е центар на Источна Македонија? Само кога ВМРО ДПМН е победува и само кога ВМРО ДПМН е на власт. Дали можете да се сетите на една добра работа што СДСМ има направено за овој град? Нема такво нешто. Добро вечер за ВМРО ДПМН! Добро вечер за коалицијата за подобра Македонија. Добро вечер, драги пријатели. Добро вечер за победнички Штип. Победуваме! Готови се! Издржавме 2,5 години. Цела држава беше по тортура во овие 2,5 години. Не само од СДСМ, туку и од нивните сценаристи кои го осмислиле сето ова. Само пресметале се добро, освен една работа. Направиле грешка во делот на формулата кај народот. Забравиле дека оваа држава има силен и мудар народ, кој знае да препознае, кој знае да распознае, кој знае да расудува.